И оваа година Штип под будно око на институциите, безбедноста на манифестацијата Пастрмалијада главен приоритет. За таа цел со добро осмислен план денес во посета беше директорот за Бирото за јавна безбедност Александар Јанев, кој заедно со градоначалникот Јорданов и секторот за внатрешни работи Штип разговараа за финалните детали на безбедносниот план за овогодинешното издание на манифестацијата Штипска пастрмалијада. Разговаравме на неколку теми поврзани со безбедноста, со сето она кое што е наше секојдневие на граѓаните на општина Штип, но и на регионот, предизвици со кои што се соочуваме како град во делот на безбедноста, во сообраќајот и она која што ни престои како манифестација, акцентирајќи ја потребата за поголема безбедност на престојната манифестација Пастрмалијада, имајќи го во предвид интересот и посетеноста која што ќе се случи овој викенд во Штип. Сакам да ја искористам приликата да се заблагодарам за досегашната соработка која ја имаме со СВР Штип, со Министерството за внатрешни работи, со директорот на БЈБ и верувам дека така и ќе продолжи во насока на овозможување на граѓаните на општина Штип да се чувствуваат безбедно, сигурно, а да се стават во капацитетност сите институции кои што се надлежни за тоа. Директорот Јанев посебно потенцираше и за камерите кои што ќе се поставуваат во Штип, со цел, како што рече тој, граѓаните бидат безбедни и спокојни. Дополнително даде акцент и на криминалитетот во градот. Разговаравме и за точки поврзани со имплементацијата на безбеден град, начинот како што ние планираме како држава, односно како министерство и како влада, да се постават точките на камери кои што треба да бидат во рамки на регионот на градот Штип и надвор на коридорите на патиштата, регионалните патишта, и се со цел да немаме преклопување на поставување, инвестирање на материјално-технички средства, за да може сето тоа да биде во една координација, а се на се, како што кажи градоначалникот, интересот наш заеднички е граѓаните на Штип да бидат безбедни, да бидат спокојни. Разговаравме и во делот на криминалитетот, кој што, така, Штип е еден регионален, административен, можеби на овој регион најголем град, каде што се поголем е интересот од аспект на студенти, од аспект на нови и државни и приватни капацитети од аспект на работни места. Така да се повеќе и повеќе ќе имаме предизвици во овој град. Се надевам дека само заедно, преку искрена и отворена комуникација, ќе можеме да ги оптимизираме нашите ресурси. Инаку, во координација со добро осмислен план, сите точки во градот за време манифестацијата Штипска пастрмалијада ќе бидат покриени, додаде Јанев. Се со цел градот биде безбеден, а граѓаните и посетителите заштитени.